Предприемништвото во Македонија влече има генеза од занетчиството. Многу приватни фирми екзистираа и постоја успешно работеа дури во периодот на така наречен социјалистичкиот период, кога приватната собственост беше ограничена, но сепак успеа да преживее и тој период, со тоа што во периодот на транзицијата предприемништвото доби всушност поттик, уште поголем поттик. Приватизацијата каква таква можеме да ја критикуваме многу аспекти, меѓутоа многу роди многу предприемачки дух во нашето општество и во тој период се развија многу од предпријатијата кои што сега ги гледаме и ги користиме и ги сметаме како дел на нашето стопанско окружување, тогаш се развија благодарејќи така на транзицијата. Поминава тој период на првобитна формирање на предпријатијата и веќе се приметува одредена потреба на скок во наредна фаза на развој на предприемништвото и во таа смисла ќе треба да се поразмисли околу институционална поддршка на тој скок. Значи, помина периодот на оформување, помина периодот на воспоставување на предпријатијата, веќе нашите приватни предпријатија добро функционираат и сега веќе доаѓаат во ситуација кога банкарските фондови, банкарските кредити се недоволни за развој и сега се бараат пософистицирани форми за развој на предприемништвото, на развој на нивните предпријатија и постепено премин од предпријатија со еден човек со кој што се персонифицира менаџментот со лицето кој што го води предпријатието кон вистинско инкорпорирање на предпријатието со постепено повлекување на оснивачот. И според моje мислење, се уште во Македонија сме во некој зачеток на предприемништвото. Се појавуваат поединци со некои нови идеи кои што ги конвертираат во некој интересен реален бизнис, но нашите информации и истражувања велат дека повеќе во Македонија имаме собственици на мали и средни предпријатија, отколку вистински предприемачи. Пошто во науката тоа се разграничува што е собственик на мал бизнис и што е предприемач. И доколку ги анализираме тековите на нивниот развој на бизнисите, мислам, гледаме дека немаме реални предприемачки бизниси. Туку по таа категорија кои што ние ги нарекуваме само мали, односно средни предпријатија. Кај нас уште повеќе треба да се работи во менување на менталитетот. Пошто нашите млади изгледа уште очекуваат дека државата треба да биде најголемиот работодавец и државата да се грижи за нивното работно место. Што значи дека малку има иницијатива од нашите млади да создават нови бизниси, а тоа се потврдува и со најновото истражување, значи на глобалниот мониторинг за предприемништво за Македонија. Најсериозна пречка, не само во Македонија, туку во целиот регион, е премногу несмасното, но интензивно мешање на државите и на државните политики, на владите во сферата на предприемништво. Што сакам со тоа да кажам? Политиките на сите влади во овој регион го демотивираат лидерот и предприемачот сигурно да навлезе во тие води. Не се третираат како херои на општеството, а тоа всушност тие се. Затоа што предприемачите со своји идеи всушност донесуваат и до нови вработувања, и до нови вредности, нови производи, нови услуги, кои што понатаму дури можеме не само да ги пласираме на овој пазар, туку и да ги извезуваме. И јасно е дека недостатоците ги има повеќе и се однесуваат на целото општество, на целокупното општествено милје. А она што директно е најголема, според мене, гледан искуствено и наназад, пречка за развојот на предприемништвото е задолжителното средно образование. Задолжителното средно образование практично создаде една представа кај учениците дека штом заврши средно, следен чекор е сите на факултет. А тоа
е многу лошо и многу лошо се одразува на предприемништвото, бидејќи интенцијата секаде во светот е поголемиот дел од учениците во стручните средни училишта да не по секоја цена продолжуваат на факултет, туку повеќе да се фокусираат кон тоа да се вклучат во бизнисот. Хероите на нашето време се предприемачите и никој друг. Главната препорака не е до државата. Главната препорака е до предприемачите, а тоа е едуцирајте се. Верувајте си во своите соништа, поставете си високи цели, но немојте сами, немојте со его сами да одите кон тој пат. И постои веќе некој некаде кој што во вашата област, на вашиот начин веќе успел. Немојте егото да ви работи. Прашајте го него, тој ќе ви го покаже патот, да не ги правите грешките што веќе успешните луѓе ги направиле.